Православните христијански верници ја дочекаа радосната вест за Христовото воскресение. Стотици граѓани во Скопскиот соборен храм со свеќи во рацете се радуваа на Христовата победа над смртта. По полнок, како што налага традицијата, се кршеа со црвени великденски јајца, символот на Христовото воскреснување. Соборниот храм јутрото осамна со верници на великденска богослужба. Во великденското послание, поглаварот на Македонската православна црква, господин Стефан, вели дека предизвиците со кои се соочува нашето поколение потврдуваат дека ваквата преобразба ни е потребна како никогаш досега. Затоа да го молиме Воскресниот Господ да ни ги дадува потребните мудрост и единство и нам во духовината и на секаде до каде што ни има по светот, за да можеме да се одбраниме од сите што ја порекуваат македонската посебност и сето она што нам ни припаѓа. Или се обидуваат со собителни статистики да го намалат, а дори сосема да го изглишат во вековното присуство на македонците во македонската земја и во минатото и во сегашност. По две години со ковид протоколи, верниците ги исполнија храмовите без никакви рестрикции. За себе и своите најблиски, но и за сите луѓе во светот се молат за здравје и мир. Па да имаме среќа и здравје. Ништо друго не очекувам. Богатство нема да ми падне од никаде. Пожелувам на целата фамилија и на сите во свет мир, благосостојба, здравје. Да завладе мир у светот. Владите вие да се имате. Сиромаштијава на народот да помине. Со семејството, тие се најблиски семејство. Со здравје, тоа најбитно. Живи здрави да сте ми и се најубаво, само здрави Господ така дава, само здрави. Верниците кои се воздржувале од мрсна храна во 48 дневниот пост се причестија од сребрената лажечка, односно ја примија светата причест, телото Христово и неговата крв.